Социјалдемократите од наредната недела ги почнуваат подготовките за свикување на отчетниот конгрес, на кој ќе се реферира за изборните резултати и реструктурирање на партијата по катастрофалниот пораст на двојните избори. Од СДСМ брифираат дека највисокото раководство и извршниот одбор на отчетниот конгрес ќе ги разгледаат причините за изборниот резултат и ќе ги дефинираат роковите кога да се одржат внатрепартиските избори, што ги најави лидерот Димитар Ковачевски вечерта по изборниот пораст. Процесот на обнова ќе биде на сите нивоа. Ќе се избира председател, заменик председател, раководство, сите органи и тела на партијата на централно и локално ниво, согласно статутот на СДСМ, брифираат оттаму. Дел од политичките аналитичари сметаат дека сега за СДСМ поважно е да има коренити реформи и внатрепартиски избори со искрен пристап, отколку тајмингот кога тоа ќе се случи, без да се избрзани, ниту само козметички нашминкани. Што е поголем поразот на парламентарните избори, а овој беше историски за СДСМ, тоа се потребни покорените промени за да наистина да фатат приклучок со потребите на електоратот и со вистинските потреби и комуникација со граѓаните. Видете, доколку ги третираме оставките како потек за политички маркетинг, тогаш се задоцнети. Тие требаше да следат веднаш по најголемиот пораз. Но политички одлуки не се носат ниту во еуфорија, ниту во депресија. Поважно тоа кога ги дале оставките и кој е терминот за нивните реформи, е тие реформи да бидат искрени и честни. Значи, на вистина да погледнат што е проблемот со гласачко, со намалувачкото гласачко тело за таа партија, зошто тоа им се случува, да преминат од фаза на динајал, може би во некаква фаза на прифаќање. По историски најлошите изборни резултати, дел од високите партиски функционери јавно најавија оставки, но од партијата потврдија дека официјално ниту еден не ја депонирал досега. Сепак објаснуваат дека со самата најава дека ќе се избира ново раководство, всушност целото актуелно е во оставка.